Дали се сеќаваш кога прв пат се сретнавме и кога ме гледаше правејќи се дека не ме гледаш? И кога јас те гледав како да не те гледам. И кога ти реков: „Тој што ќе го прашаш за мене, оној за кого прашуваш.“ И кога потоа се држевме за раце како живиот оган што се држи за огништето. Дали се сеќаваш кога со едната рака работев, а со другата те хранев и те милував? И кога ти реков дека преградката и бакнежот не ја кажуваат ни половината од мојата љубов? Кога срцата ни грмеа и го заглушуваа светот, и кога ти ми рече, не знам што ми рече, и кога јас ти реков, не знам што ти реков, и кога она што не можев да ти го кажам, беше меѓу моите зборови застанато. Дали се сеќаваш кога ја отвори вратата, покажувајќи ми колку е убав надвор денот? И кога јас ти реков дека и дома е убаво, и убаво е секаде кај што ти престојуваш. Дали се сеќаваш кога се тркаа мотоциклистите, втрчувајќи во денот што требаше да дојде, кога Работнички победуваше во кошарка, кога небото го задржуваше сонцето? И кога ме праша: „Што мисли јајцето во птицата?“ И кога ти реков: „А што мисли птицата во јајцето?“ Дали се сеќаваш на она потоа и потаму, кога ставаше за вечера, кога чекав да постелиш, кога ми рече: „Легни си“, а мислеше: „Дојди“, и кога чу: „Ќе дојдам дур да изброиш до 100“, а мислев: „Мислам на тоа и ти што го мислиш.“ И кога потоа твојот здив ми се доближуваше како превес навеан дожд, како пауново перце, како облаче од испрани талишта што се сушеа. И кога спиеше и продолжуваше да го калемиш поубавиот сон на погрдиот. И кога утрото, гледајќи го твоето росно чело, го препознаваше својот елмаз, своето ведро небо. Дали се сеќаваш? Тој што го праша за мене, оној за кој сѐ уште прашуваш. Благодарам.